Специјалниот советник Роберт Милер, одговорен за истрагата за наводното мешање на Русија во минатогодишните претседателски избори во Соединетите Американски Држави, ќе ги испитува наводите дека американскиот претседател Доналд Трамп ја опструирал правдата, пренесува американскиот весник Вашингтон Пост. Според медиумите, високи официјални лица од разузнувањето ќе бидат интервјуирани за тоа дали Трамп побарал да се прекине истрагата за неговиот советник за национална безбедност Мајк Флин, кој си поднесе оставка во февруари годинава. Претходно, јавниот обвинител Џеф Сешнс изјави дека обвинувањата дека новата администрација склучувала договори со Русија се безсрамни и гнасни лаги. Во неколку наврати и Трамп жестоко реагираше на федералната истрага за наводната координација меѓу Русија и неговата кампања, опишувајќи ја истрагата како најголем политички лов на вештерки во американската историја. За наводните обиди за опструкција се шпекулираше уште минатиот месец, кога Трамп го отпушти директорот на FBI Џеймс Коми, кој во сведочењето пред Сенатот изјави дека смета оти отпуштен поради истрагата за Русија. За време на сослушувањето, Коми рече дека имало руско влијание на изборите, а зборуваше дека Трамп побарал од него да потврди дека ќе му биде лојален и побарал да се прекине истрагата за Мајк Флин. Претседателот ги негираше овие обвинувања.